Деновиве од печат излезе книгата под наслов „Кралевите на античка Македонија“ од Блаже Станков, актуелен градоначалник на општина Зрновци, во издание на печатницата Европа 92. Книгата „Кралевите на античка Македонија“ се потпира на историски факти кои систематски и мощне разбирливо по хронологија се предадени за да се осознае вредноста на луѓето, настаните, местата, пределите и државите за кои пишува авторот Станков. Во интерес на историската вистина за кралевите на античка Македонија, авторот се зафатил да создаде четиво кое ќе биде значајно по многу нешта, првенствено од историски аспект. Книгата „Кралевите на античка Македонија“ е пишувана по навистина интересна леснотија, притоа задржувајќи се најповеќе на името, личноста и вредностите што ги оставил зад себе Александар Македонски. Приказната за него Станков ја гради најпрвин преку народните преданија, кои на еден или друг начин ни ја кажуваат судбината и историјата на македонските кралеви, за да потоа се прикаже растот и падот на царството на Александар Македонски. Преку ликот на Александар Македонски, авторот Станков открива многу интересни детали за животот, работата, дејствувањето на кралевите од античка Македонија, притоа прекажувајќи ја народната традиција од тоа време, преку детството, младоста, образованието, женидбата, подготовка за идни приходи, освојувањето на предели, места и народи. Авторот со збор и убава мисла ги опфаќа сите значајни аспекти од времето на големиот војсководец Александар Македонски, неговиот живот, походи и порази.